Тази момче не доваѓа да победе. Тази момче доваѓа да растуре компетицијата. Само световен рекорд. Едно по друго. На крај стварно доаѓа How to Plan for Life. Преку современи примери Ема Джордан ја Питерсон раскажа приказната на на Библијата. Библијата точно. И на крај знаеш како завршува? Ќе се расплачеше на. И сега вика, нели сите да почнеме да го применуваме ова, ќе светот ќе биде подобро место се живее. Ова е малце глупо. How to plan your life. Не сакам да звучиме као гуруа или некои лайф коучови. Као си го планираш ти животот. Ама чеке, тоа е Тоа е насловот на насловот курсот. на курсот, да. Кажи де, Добро, ајде полек. Насловот на курсот е How to Plan Your Life од Джордан Питерсон. Директно од него, он е предавач. И сега, јас тоа сега ти предложам да не ја крстиме така, баш како да си го планираш животот, него имав една идеја, како да ти се олесни играта наречена живот. многу ми се свиѓа. И мене, и нека ми блисна и ка, и одма го запишав дури. И викам, топ. Значи, играта наречена живот, како полесно да пројдеш низ играва. Толку. А ја неколку пати јам кажано, се осеќам ко на многу easy mode да ми е игрицата живот. Ќе видиме, ги применуваш се пронедов Да ја. не правам нешто. Па не е како. Види, не е ова научна фантастика, не е квантна физика. Значи, свет се ова многу познати општи работи. Ама ете, некогаш тој аутопилот мод која сме и ги забораваш, така помина година, 2, 5, отиде времето. Ама и укорот... И треба нека да си... Даде, ама некако ги... Укорот на десености. секоја изустана реченица на Питерсон се наоѓа негова надеж дека ќе ти помогне да си го олесниш животот. Да. Се што он збори, од не знам, од Стар Завет до психолошки профили, до не знам што све не предава, се му е тоа поента. 12 правила, нели? Уште 12. Се е тоа. Се е тоа. За да викам, ајде да не сме гуруа и лайф коучови. Како да си ја олесните играта наречена живот. Ете, тоа е. Според Питерсон Академи. Питерсон Академи, според Джордан Питерсон. И многу паралели влече со Библија и приказки и се, и од персонален негов живот. Али јас решив, како он ги кажува, јас си стално кај мене барам ти, текно. И наш спин. Наш спин, Нормално. точно. Ќе употребам и неколку негови примери што се интересни, али грото ќе биде од персонални искуства живот и можева да биде интерактивна програма. Ако. Ти ќе си кажеш, ако ти текне у моментот нормално, on the spot, ситуација за што има, например, како беше, faith in desperation, како беше? Као верба, верба во трагедија. Верба, faith in tragedy. Окей. Као дури кога е лошо, да не избегаш од вредностите и принципите. Ете ти у најава, можеш да си размислиш понатака. Тоа е пред крај тамо. Последното е тоа, предпоследно. 6 чаптера се. И малце јајцето или кокошката моменти има. Зашто на моменти е децата треба од мали вака да се воспитуваат заради ама па од друга страна ти си веќе возрасен човек, што тоа воспитување може не си го имал, па сега и многу моменти има такви и сигам ама ова од 2 години ако вака ти правеле, ама сега имам 34 и сега јајцето или кокошката. Сега добро ти види на твоето дете деца. И од тој аспект ми е малце јајцето или кокошката несигурен, ама нема врска, се повлекуваат компарации, паралели, убави моменти да како еден човек треба да израсте. И сега е стартот Order and Chaos, ред и хаос. Сега он го објаснува, ред е упознатото кога си. Familiarity, познато. Тука знаеме, сетапот ни е тој, супер ни е, нема изненадувања, окей. Хаос е непознатото. И е као јинг и јанг. И буквално во ордер, во ред, има нели, овакво и точката е нередот. А во другото е обратно. Како што има, ама има една точка на надеж секојаш. Како што е јинг и јанг.
И многу интересно, многу си пронедов јас работи што веќе ги правам и многу ми е мило као потврда и конфирмација. Пример за јас што зборам става, не е животот 4 патувања во годината што ќе отидеш или што ќе излезеш со другарите или ме разбираш, прослава, едно, друго, премиера на филм имал некој. Не бе бате, снимањето на филмот е целата работа. Премиерата е јагодата на шлагот или такмичењето кросфит. Не, годината е целиот тренинг е, ова е наградата на некој начин. Животот е моментите во деновите. Животот е моментите што ти се повторуваат репетитивно секој ден. Прост пример, возењето комјут, од А до Б. Да. Секој дневно, секој има некаков тип на релација кај што патува. Дали е до работа, дали е до негде, не е важно. Секој ден во одреден период од денот имаш момент каде што ти од дома одиш до негде и од негде ка се враќаш во дома. Сега, моментот кај што се вика возење на кола и патување е моментот што се повторува цело време. Да. И тоа може да биде 10 до 20 минути. Нека биде 20, ајде. Тотал денот патување. Сега кроз 5 дена, да речеме у работни денови, само 100 минути у денето. 400 минути кроз 4 недели. Што значи тоа се 3 сата и 20 минути. 3 сата и 20 минути од животот тебе може да ти бидат изгубени. 400 минути ти се скоро 6. Ау, ја 180 рачунам. Абе, 6,5 бе, браво. 400 минути? Да, 360, така е. 6 сата и 40 минути, уште пубаво. Да. Една аудиобук неделно. Да. Да. Буквално. Да. Сега, шо правиме? Леле, да, човече. Што правиш ти у кола ако слушаш музика? 400 минути у неделата, тралала, бла бла бла, може на радио да иде и вести, ти информира, пожар вамо, запалиле она. Ако не правиш ништо. Ова е 90% од луѓето. Да. Аутопилотни. Да. Ги сваќаат луѓе како аутопилот, како патување. Не. Многу е важен тој дел. Тука е животот. Ако вие ги пронајдеме дупки, односно не се дупки, него ја ги викам hidden gems, што ти се прави, што правиш репетитивно и тие кроз игра да ги направиш да ти се интересни, корисни, ќе има голем експоненцијален раст таму понатаму. Ја ова го правам вике со аудиобукови, со подкасти, музика не слушам у кола веќе не знам 4 години, 5 колку е веќе. И сам гледам на моменти кои ќе ми каже кај знаеш бе типа за тоа? Не знам. Го извлекувам него подкаст со некој рандом тема што зборел Џо Роган. Некој од тие 6 сата неделно. Да. И ама тие мислиш дека знаеш, day to day мислиш Као дека пролазно? Као добро слушам, и ќе дојде некој, да бе, знам за и некад сам викам, запамтил. Тие си се складираат. Да. А и ова не го зборам од теорија, ова е од искуство веќе. Што знам, си има десено 100.000 пати ненамерно нешто да слушам, зашто продолжил подкастот, пример, застанал докај што застанал, влагам кола, пим се активира тој сам, ја возам и почиња си збори тој. Да бе, да тука 15-20 минути се цеп. Пример, кој ќе се вратиш, ова е за луѓе, ајде што се оние 8 до 4, се враќа од работа. И сега партнерска релација е маж-жена. Тука е многу важен тој дел, што 5 пати неделно ти се враќаш дома од работа. Многу е важно да знаеш тој момент како ти сакаш да бидеш пречекан. Дали другата страна би се согласила да те пречека, дали знае, дали е информирана. После има тој момент за тука за тие тешки разговори кога се, кај што ти треба едноставно да седнеш и некогаш пред време да ги поставиш работите. Јас стално викам тоа, направи си систем на животот, систем предвремено донесени одлуки. И сега ти доаѓаш дома уморен си. Сакаш 15-20 минути да си помисириш се, ништо не преш. Може би си гладен од работа, сакаш да чека јадење дома. Какви да релација. И обратен правец функционира. Жената се вратила, мажов е дома, скроз е небитно. Имаше преако вика, не знам дали знаете, 60% вика од судиите во Америка, онакви лабави некои charges носат позитивни одлуки спрема осудениот после оброкот, наспроти леле, да. пред оброкот.
Ако е гладен судијата? Ако е гладен судијата. Да. И тоа ми се потврди со у представа, ама нема врска, пресмешно е, нели, имитира живот. Од 12-ка во МНТ што се собра во All Star Кастов. Баш Сашко Коцев глумеше тој маркетинг, еден вика ајде на состанок сум као ајде сега ај побрзо, или тој другиот имам, ајде ја закажано трет, ајде бе ми се јаде луѓе, дајте ајде виномен чао. Луѓето се спремни да носат избрзани одлуки у случај ако има некаква си потреба неостварена. Основна. Да, сега доаѓа мажот дома или жената, небитно. Сака да јаде нешто. Добро, што сакаш да јадеш? Тоа, бум бум. И сега како се олеснува животот, а ова се 5 пати неделно. Али е преку игра, знаеш, не мора да биде случај, јас сум мажот, сега ти ќе ми прави. Не бе, те молам, ако сакаш ќе ќе доам дома, бе чекај, нарачај, не битно, што не мора да готвиш, разбираш. Таков тип на hidden gems ако си наоѓаме и си ги правиме кроз игра, животот ќе биде многу олеснет. И тие глупи нервози, караници што се, ја што ги викам тотално небитни се, онака многу мразам да ме замараат за небитни ствари. Онака ми е, окей, напред за ден, добро. Нема проблем, само кажи, разбираш, не мора да одма со нервози и со такви работи. Да, и луѓе си мислат дека тоа е малецко стресче. Не прави ништо. Ама акумулиран Ако се накурчи сега, ако списка ваму, он си мисли дека брзо му поминува. И брзо му поминува. Да. Ама ти не кажа 5 пати неделно. Кажа и 300 пати годишно. Тоа е следно, 5 пати. Тоа е 20 пати месечно, по 12, 240 пати. 300 И тие некс. бафери од 3 дена кроз овакво што ти фали. 300 нека се. 300 нексе. Маларно малце. И не е, например, ова примеров со си дошол маж или жена од работа, не да не сватат поред, не збориме за контентот на муабетот, за неискомуницираноста. Така е. Неискомуницирано. И таа оставаш на инерција. Остане Аутопилот. инерција и како ќе биде. Ако остиш ти на инерција, ваму капка стресче, у кола капка стресче, онаму капка стресче, па ти не ни вежбај. Замисли си хипотетички се mind експеримент. За секоја капка стресче направи склек. Направи склек. 1000 склека годишно. Да. Колку и да е таа капка, ако е 1000 годишно, ти си Рамбо бе. Буквално. Ти Рамбо ќе бидеш. Па истиот ефект е. Колку полесно некој ќе може да си визуализира, да бе, стварно ако направам 1000 склека у годината, нешто ќе направи валјда. Да. Нешто тука ќе направи. Па и 1000 стресчиња прават. Прават у вибрациите, у емоциите, у... Ти викаш ќе ти се врати за... Некад ќе ти се врати. Не бе, во текот, во моментот, ти одбираш дали ќе си го... Дали ќе ти биде лошо или убаво. Буквално. Еве ти друг пример, не мора бе маж жена. Банално. Дете. Неваспитано. Аха. Добро, мамичка, окей, маме, важи срце, јас ќе ти дадам, не се мачи, ти не. Иде негде, вика, пример, 2 години дете, у ресторан иде, тантрум има и го става, знаеш, такво ни е детето, И тој трчава и ги вознемирува другите луѓе. И другите луѓе се као, what the fuck, што со дете одат? Јавно место, кај што социјално треба да се има некои правила на однесување во општеството, и тука тие социјални норми кај што не се исполнуваат. Ајде дете, нормално, дете ко дете, ќе се извика една, го прибира родител, се во ред, нема проблем, знаеш, нормално дете. Се дете одиде да ги влече в чаршафи по маса, да ги мава луѓе, знаеш, да вришти, да прави овакво. Понатака тоа дете ќе порасне, ќе мисли дека така треба затоа што од дома му е дозволено. Дека така може? И во критични години кај што се оформува тоа што може, што не може, што деца ќе ти турка граница, да види кај може. Тоа му е работа. Да бе. Да. И ако е добро, до тука е граница, супер. Нареден пат не ја проаѓам.
така им функционира главата, си пробуе, бе, дете, кај да знае. И тоа учи да таа зе светот. И затоа со родителите да се постават тие некои граници и норми на однесување. И сега тоа дете дека порасне понатаму, 6 години ќе дојде, ќе биде у школа таква, не ќе се малаки ова лигуш, не ќе со никој да соработува, мои се играчки да јас, дај ми ја не може ти. Никој не сака се дружи со него, ќе го избегаваат деца. Оди малку понатаму, ќе дое време пубертет она, се замисли го нервозата негова на негова. Зашто не ме прифаќа? Негова, да. Дете не е свесен. Тоа е проблем. Он интерно сам си има проблем. Да. Го нема механизмот за Го саморегулација. нема за регулација на таа нервоза или слично, како што е општествено прифатено социјалниве норми. Че има некои правила за однесување на некои места во ресторан, седнуваш, јадеш, седиме оке, нема гали. После 1 сат, ај си одиш, нема везе. Се доаѓаш ти, одма. Понатаму животот тоа ќе му се рефлектира. И што си направил? Инвалид. Јас стално викам, инвалиди правите од децата. Не инвалиди физички, него инвалид да не може сам за себе да е одговорен. Му ја го ограбуваш од шансата да е човек, да е способен. И луѓе што контрираат на ова, мислам дека имаат некое верување дека тие правила и социјални норми се паушални. Се измислени од ракав заради некаква си контрола, мокна еден врз друг, тралала. Ја знаеш што викам само извини? Проаѓа на црвено? Да, иди бе, да. Што е тоа? Да те контролира сообраќајот, нормално да го контролира. Што ќе биде? Див запад еве. Да. Ама не се паушални. Ако има зашто и само такви многу длабоки личности кога ги мислеле таквите правила, како Питерсон и слични филозофи, не знам как, можат да ги видат ефектите. Ако е ова сега вака, за 15 години е така. Буквално бе патерни се чуе. Не е Питерсон паушал. прв у 2016 ова со трансджендер што се дешава на Роган или му збори. Да, и прв аргумент му беше, абе луѓе, вас ова може сега ви изгледа невино. Невино ви звучи. 10 години добро покасно. бе, што те кошта да ме нарекуваш кој ја што сум се одбрал? Да. Абе, еве што. И ти ја прави логичко следствено. Ако ја вака ова, тоа ќе предизвика ова, тоа ќе за 15 години ќе имаш Сталин и whatever. Буквално. Како мислите дека се праеле Хитлер и Сталин на времето? Преку ноќ не е. Ама не знам како, ете, но некои луѓе можат да го видат тоа како паушални, наивни акции. Тоа ми се незаинтересиран, буквално ми. You don't apply yourself, знаеш, као аутопилоци. Не се размислува свесно. Чекај малце, ако направам, добро. Сега може ова да се деси не. Корак назад, Да. полека. А ово е па и Тони Робинс за тоа збореше задњата тура. Препознавање на патерни. Животот е патерни. Луѓето се битија на навики. Да, бе. Навиките ти се патерн. Истото е. Имаш Шаблон ли е наш збор? шаблон. Па и тоа не е наш тоа збор. не Патерн. нема везе, патерни се знае што се. Можеме да видиме следствено некои акции до каде доведуваат. Доколку се спроведат за X период. Многу едноставно. И он алудира на тоа да луѓе препознавајте ги патерните. Гледај, можеш само да повлечеш една линија у минатото твое и да видиш некои акции до каква реакција те донели. Дали чинело или не чинело? Аха, добро, ајде сега да пробаме овакво. И дај шанса. Затоа што луѓево па многу е имаше како да напредуваш. Например, се заинтересируваш во нешто и не си добар инстантно. Добро. Не ни пробувам ја, ме интересира, ми е страф да не фейлнам. Луѓе од денеси ме страф од фейлир. Сите фейлале. Никој не е добар. Као од прва Да, бе. не се дешава тоа. Сега за напредокот
треба да си она threshold зона, да не ти е многу лесно, да не ти е интересно, Да, не на ти е прагот. прагот, да не Прагот измеѓу како имаше комфорт и некој процент, дискомфорт, некој го да, знаеше 4. точно. Така. Не е па некој појак да те моча, да те тепа, што и да пробуваш, за противник се збор. Него точно противник што ќе те предизвика. И тоа точно го осеќам у паделов сега кога го играм. Еве и со напредокот, ќе го искористам. Прв пат играме, падел имаш стакла позади, пола е мрежа онаква железна и ако те помине топчето, удира у овакви од спунце одбиви смееш да изиграш назад, додека два пати не ти тапне у овакви. Да, не сме два. Испун тој